како што најави во на првиот Олимковско вклучување таму никаде во центарот на градот, дека патуваме кон аеродром за да слушнеме една навистина убава приказна. Се наоѓаме во фризерскиот салон Фризура во стариот, како да ве лоцирам сега за оние што се од аеродром веројатно знаат, тоа е стариот Трговски, оној позади Капитол. Тука е Али Фивзи. Ова е дуќан кој што тој решил да го остави онака како што неговиот татко го создал. Овде има многу спомени врзани за старо Скопје, врзани за неговите предци, но врзани и за една интересна приказна или искуство кое што, на кое што го научил неговиот татко, колку што јас ја паметам оваа приказна на Али, хуманиот Али. Како ви кажал таткови, дека треба да им се помага и на животните и на луѓето. Тоа е најважното. Зашто викаат, преце да дојдовте. Татко ме покојниот викаше, ако ги сакаш животните, ќе ги сакаш и луѓето. Затоа што ако не ги сакаш животните, не може да ги сакаш луѓето. Затоа и вие самите видовте дека и пред Дуќан секогаш имам животни, од птици, од кучиња, од мачиња, ги чувам колку што можеме. Да. Од кога почна оваа акција? Како тргна се, Али? Тоа беше нешто на Facebook ви објавивте во однос на ова или да биде нешто поголемо, да речеме, да почнат и луѓето да помагаат или да ви се вклучуваат во вашата хумана мисија? Кога почна пандемијава, да речеме, COVID-19, видов луѓето не доаѓаат на работа, не доаѓаат да се шишаат, останаа луѓето што беа на договор на дело без работа, и ми доаѓаат од Дуќан, доаѓаат да се шишаат, вика, ќе ти донесам пари кога ќе имам. Ја реков, пово, дојди, ќе се шишаш, отколку вака додиш, не шишаш, не збричан, затоа што најш ми есме тука од 86-та година, овде во Дуќан, постоеме и сега некем да не работам, пово, ќе работам, ако треба и без пари, само ќе го видам муштерија, затоа што знам дека порано имал средства, сега нема. И за така веќе од тогаш кога почна, фала Богу, од две-три фамилии почнав да помагам и со храна и со алишта, благодарение на хуманите граѓани што ми помагаат секој ден. Еве, гледате самите со пакетчиња, скоро од 15 до вчера и денес, кога ќе уште неколку комада ќе поделам, ќе испадне над 800 комада пакетчиња. Тоа не е мала бројка. И благодарение на хуманите граѓани, пак ќе речам затоа што некем други зборови да зборам за другите личности, само од граѓаните до сега сум добил многу работи. Од другите луѓе не, за жал. И сега вчера со Господ напред, што викам ја, вчера баш еден голем потек на општина аеродром, советниците гласаа за буџетот на општина аеродром, каже што во тој Али држаше палци. Така да, затоа и не ни спие вчера, ми не знам што ќе се случи, но благодарен на советниците гласаа за нивните граѓани во општина аеродром да имаат топол оброк, да имаат добар живот, и тоа е еден потек од општина аеродром, тоа со благодарението градоначалникот на аеродром. Се надам дека и во другите општини, во другите градови ќе има таков потек, да не ги заборавиме се место што се од ранлива категорија, затоа што јас како биде Али не можам сам да го направам, ама ако имаме голема војска со хумана срце, со мисија, да речеме, ќе се обединиме, ќе се помагаме еден на друг, ќе нема да гледаме верен нација, затоа што јас тоа што го почнав да го направам, неколку пати сакав да се тргнам, не можев, немав сила, на луѓето ми доаѓаат, немој, ти си роден, вика, за таква мисија да помогаш, да направиш добри дела во државата, и еве, фала Богу, отиде гласот до Европска унија, до другите држави, до други амбасадори, председател на нашата држава, господин Пендаровски, што два пати ме прими на неговиот почест, и тоа се гордеам. Да. И сега кога само да објасниме зашто возбуден е Али заради не само заради тоа што ниле изгласан буџетот на општина аеродром, туку ќе има во општина аеродром, се надеваме, нели, заради тоа што изгласано е веќе тоа, ќе има една кујна која што ќе прави 200 оброци за луѓе кои што се од ранливи категории секој ден. Значи 200 луѓе не само во аеродром, претпоставувам ќе може да дојдат и луѓе од секаде, или каков е планот? Значи прво мора да има обезбедиме 200 оброка за од општина аеродром на жителите, но се надам дека и од другите места, од другите мала ќе дојдат, ќе се дружат во таа кујна, тоа што мислам дека и од град Скопје ќе донира, и од град Скопје ќе помогне, ќе се активира и амбасадата на Европска унија, и тие ќе се активира, тоа што потекот помогне со некого да има добар живот, со храна, со топол оброк, нема поголема богатство тоа, некој да видиш дека е најаден, напиен, отколку да гледаш него да проси по континери, да бара некоја, да моли некој да фрли нешто, да се најаде. Така. Сум гледала во многу прилики кога сум овде пред фризерницата кај Али, дека има жени со деца кои што доаѓаат и чекаат донација од вас, нели од вас, како некој кој што ги собира, да речам, донациите на хуманите луѓе. И сега, морам да ве прашам,
не ви се лути сопругата за ова што вие делите од вашето за да помогнете или ви се лути? Како е да речеме колку дневно одвојувате? Смееме ли да знаеме? Па колку можете? Една семејство да го нахрани, што е најбитна работа. Ја, фала Богу, еве, од кој што почнав, може некој ќе рече се рекламирам, не се рекламирам, самите може да го видите во Facebook, сликите, пред Дуќан, како го донирам, скоро до 500 фамилии имам, што ми се на број на листа на семејство што стварно се загрозени од цела Скопје и други градови од државата наша. Овие пакичиња кои што само дел гледаме овде, каде ќе патуваат денеска? Денеска овие пакичиња ќе идат, затоа што ја ќе одам за Нова година кај бабата во Виница, и ќе одат кај нуциве на Шурата, ќе одат три пакичиња. Тие останаа веќе од 800 комада што беа. 800 пакичиња, па тоа не е, тоа е сериозна бројка на пакичиња. Па ја не очекував дека така ќе биде, ги молев луѓето, бев малку досаден, благодарен и до директорот на Веро, и он ми помогна, други луѓе што беа хумани луѓе што ми помогна, некогаш ја сами се чувствував дека сум досаден, ама со тоа што бев досаден, потикот за да имаат ранлива категорија, да имаат топло оброт, храна да имаат секој ден, мислам дека тоа е голем успех за мене. Така е, да. Нема да застане, али и во оваа 2022 година, јас се земав за право овој 31 декември да дојдема кај некој навистина хуман човек. Како велат, не е важно што ќе имате вие како облека, ако видите некој кој што ќе ви го распара срцето. Ни го знаете, ни го познавате, а му помогнете тој ден. Колку е топло околу срцето? Ти кажам, јас... Мене ми помогна многу луѓе што не ги знаев, никогаш во животот сум бил во други градови или бевек со пожар што бев, ме помогна да ме извада жив од тој големиот пожар. И од тогаш реков, без обзир на вера, нација, го знаеш, не го знаеш, не бил од моја вера или било друга вера, не е битно. Битно е човек, тоа што Господ е еден за сите. Ако веруваме во Господ, ќе веруваме и во луѓето и во хуманоста ќе веруваме. Затоа што јас, што го направив ова, со овој потек, еве скоро 2,5 години што бедна, од многу луѓе што се појавуваат еве пред некој ден господинот Баже што е од Штип, он ми помогна, ни ме знае ништо, ми рече колку пакети ако треба ја ќе ти пуштам. Затоа што и на него пред неколку години му помогнале хумани луѓе да донираат за него. И он пред некој ден ми беше тука во Дуѓан, се заблагодаруваше да бидам во твоја екипа, сакам, вика. Ја викам нема проблем, викам. Јас се уште немам хуманитарна организација официјално, но затоа потекше ќе морам да отворам хуманитарна организација, благодарен со луѓе што се од пошколувани од мене, затоа што наш ми еме таков тип, мора да имаме да, ќе се поведуваат, знаеш, да ги гледат и работи, затоа што да имаш топол оброк за секој ден на 200 оброк, на топол оброк на фамилии, на деца, тоа е најважно, тоа што треба да бидат и безбедна храна, да се имат овозможува добра систем. Така е, да. И за крај, не за джабе ги носиме овие блузони ние заедно со Али. Значи, и во новата 2022 година, ви велам на сите оние кои што ја гледаат утринската на Телма, а вие пренесете им на другите кои што може би ово утро не гледале. Биди Али, биди хуман, биди човек, не ги оставај луѓето кои што немаат без помош. Ова е телефонскиот број 070-330-566. Али ве очекува, Али Фивзи и неговата приказна продолжува понатаму, а ние држиме палци да имаме што повеќе вакви луѓе, додека не се создаде систем каде што сите ќе имаме, барам за еден оброк дневно.